Почитувани, кризата со коронавирусот ни даде можност да видиме од колкаво значајна изградбата на инфраструктурата за справување со економските последици од коронавирусот. Затоа, и во вакви вонредни околности, со забрзана динамика ги реализираме капиталните инфраструктурни проекти во општина Прилеп. Со реконструкцијата на градскиот булевар Гоце Делчев, од потегот кај споменикот Карпалак до раскрсницата кај маркет Тинекс, како и на делот од улицата Прилепски бранители, чија изградба е во полн ек, го исполнуваме дадениот збор и комплетно го менуваме ликот на централното градско подрачје. Старите и руинирани асфалтни тротоари сега добиваат импозантен лик и се обновуваат со нови гранитни плочки, на кои наскоро ќе биде поставена и нова урбана опрема. За безбедно движење на слепите лица изградени се тактилни траки на пешачките зони, а на двете страни од булеварот ќе има велосипедски патеки. Новиот градски булевар ќе има 4 коловозни ленти, односно 2 во едниот правец и 2 во другиот, кои меѓуседно ќе бидат одделени со зелен појас, во кој ќе биде поставено ново осветлување. За прв пат во градот ќе биде поставена хоризонтална светлечка сообраќајна сигнализација на долниот дел од пешачките зебри на булеварот. Благодарение на одговорниот пристап на градоначалникот Илија Јовановски и на локалната власт предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, со оваа капитална инвестиција во вредност од 60 милиони денари, како и со целокупната градежна офанзива која се случува во општината, ја движиме економијата во услови на криза и го подобруваме животот на граѓаните. Почитувани, наследивме руинирана држава, во која криминалната власт на ВМРО ДПМН раситнички ги трошеше народните пари на барокни фасади, додека патиштата, болниците, градинките и училиштата ни се распаѓаа. Ние имаме спротивен пристап, европски пристап. Инвестираме во најнеопходните работи за современа држава, инфраструктурата. Градиме по план и инвестираме во иднина на граѓаните. Благодарам.